Свети маченик Сава Стратилот. Во времето на царот Аврилијан, овој славен човек живеел во Рим и имал војводски чин. По потекло бил од готското племе. Често ги посетувал христијаните по самиците и им помагал со својот имот. Поради големата чистота и постот, му се дала од Бога власт на нечистите духови. Кога бил обвинет како христијанин, тој смело застанал пред царот, го фрлил пред него својот војнички појас и јавно го исповедал Христа Господ. Бил мачен со разни маки, биен, со железо стружен, со свеќи горен. Но тој не им подлегнал на тие смртоносни маки, туку издржал. Неговите другари војници, гледајќи дека Бог му помага на Сава, ја примиле верата Христова. Тие, 70 на број, веднаш по наредба на царот биле исечени. На светиот Сава во самица му се јавил самиот Христос Господ во голема светлина и го крепел својот маченик. Потоа Сава бил осуден на смрт со потопување во вода. Бил фрлен во длабока река, во која му ја предал душата на Бога во 272 година. И душата му отишла кон Господа, на кого верен му останал во многуте маки. Преподобна Елисавета. Во раната младост стапила во монаштво во манастирот на светите Козме и Дамјан во Цариград и примила на себе тежок подвиг заради Христа Бога и заради својата душа. Себе се сметала за невеста Христова, а овој свет како непостоечки. Од нејзината голема љубов кон Бога произлегувало и големото милосрдие кон луѓето, особено кон болните и страдалниците. Со дарот кој што Бог ѝ го дал, таа исцелувала разни болести и разни маки на луѓето. И по смртта моштите ѝ биле целебни, та на нејзиниот гроб низ вековите доаѓало мноштво болни и страдалници. Се упокоила мирно и преминала во вечната радост на својот Господ во 540 година. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум. Зашто Богу небесно, началникот на миру, Христа си го родила, е